Поради реконструкција на стадионот во Пехчево, екипата на КЕТ го реши натпреварот од 23-тото коло во рамките на Третата фудбалска лига Група Исток, како домаќин да го одигра на стадионот на Кижовица во Ново Село. Тимот на КЕТ го на шест кола до крајот ја обезбеди шампионската титула и веќе е новиот второлигаш. Карактеристично за екипата на КЕТ го е тоа што таа е најефикасна во Македонија во однос на сите преостанати лиги, првата, двете втори лиги и третите лиги. На 20 одиграни средби, стрелците на КЕТ го просто ги решетаа мрежите на своите противници, при тоа постигнувајќи дури 91 гол, а се примени само 11, или во просек по 4,5 голови по натпревар. Оваа бројка сигурно ќе биде уште повеќе зголемена, бидејќи рековме до крајот има да се одиграат уште шест кола. Најефикасен во редовите на КЕТ го е Андреј Симевски, кој постигна 15 голови и е втор на ранг листата на голгетери зад Ерол Пилов од Малеш Берово, кој досега постигна 22 гола. Во врвот на листата од КЕТ го се уште и Мартин Димовски со 13, Мартин Стојанов 11, Јорданчо Трендафилов 10, како и Бобан Марич и Дарко Нацев со по шест постигнати голови. КЕТ го во оваа сезона ги руши сите рекорди, за што сведочи и огромната популарност, респект и почит на овој тим на сите стадиони широм Истокот, кои се и текако одлично посетени. Натпреварот КЕТ го Кижовица ќе се одигра во недела, 6 мај, на стадионот во Ново Село со почеток во 13 часот. А поради зафатеност на градскиот стадион во Штип, натпреварот од 25-тото коло Брегалница Борец, наместо во сабота ќе се одигра во недела. Ова ќе биде второлигашко источно дерби за второто место на табелата, кое води во бараж за пополнување на Првата македонска фудбалска лига. Засега Борец е втор со 47 бодови, односно има еден бод предност пред Брегалница, која е на третото место со 46 бодови. До крајот на сезоната Брегалница ќе биде домаќин на Плачковица, а во последното коло ќе гостува на Беласица, а Борец ќе биде домаќин на Беласица, а во последното коло ќе гостува на Каменица Саса. Раководството на Брегалница, поради зголемениот интерес на гледачи од целиот регион, реши капиите на градски широм да ги отвори, односно влезот да биде слободен. Натпреварот Брегалница Борец ќе се одигра во недела, 6 мај, на градскиот стадион во Штип со почеток во 17 часот.